mi predstavlja čest i zadovoljstvo vo ime на партијата Демократски сили на ромите и во моје лично име, на сите роми во Република Македонија и на сите граѓани од муслиманска вероисповест, да им го честитам верскиот и државен празник Курбан Байрам, да им посакам на сите нив добро здравје, мир и среќа во нивните семејства и успех во животот и во нивната работа.